Преку трите кредитни линии Ковид 1, 2 и 3 на Македонската развојна банка обезбедени се ликвидни средства во вкупен износ од 44 милиони евра, при што поддржани се над 4000 компании кои вработуваат 36.800 лица. Оваа финансиска поддршка значително им помогна на компаниите да ја одржат својата ликвидност во кризата предизвикана од коронавирусот Ковид-19, соопшти владата. Деновиве Македонската развојна банка објави дека на јавниот повик Ковид 3 пристигнале кредитни барања од 3282 компании. Од овие кредитни барања, 2703 ги исполниле условите од јавниот повик, кои имаат 19.000 вработени, а треба да поделат околу 30 милиони евра. 477 од апликантите не ги исполниле еден или повеќе услови наведени од јавниот повик. На 321 фирма во Југоистокот има одобрена бескаматна кредитна линија од Ковид 3. Станува збор за мали и микрофирми, трговец, поединец и занаетчии кои вработуваат 2211 лица од југоисточниот регион, е трет во земјава кој има искористено најмногу од бескаматната Ковид 3 линија на Македонската развојна банка, односно веднаш за Скопскиот и Полошкиот. Најголем број на одобрени кредитни барања има од малите компании, 1422, потоа следуваат микрокомпаниите, 1052, но и трговците поединци кои се 171. Оваа финансиска поддршка значително им помогна на компаниите да ја одржат својата ликвидност во криза предизвикана од коронавирусот, а кредитите се со каматна стапка нула и грејс период од 6 или 12 месеци, кој за Ковид 1 дополнително беше продолжен и за 3 месеци.